Obećame prošli od partije, si stojime na zborot. Svite lovči se tuka. Ni za raspravi, ni za oglasi, ni za tenderi, ni za dupovi, ništa. Reče zborot se povlekom od albanskata platforma. Но тоа не го чини. А ради тоа што направил зулум пред тоа, тој зулум некој треба да го плати сега. Па некој буш попиша ме. Еве 44 дена покажуваме решителност на место гнев, насмевки на место деструкција, но ние не сме во фокусот на тие наши стратешки партнери. Овие протести, огромни, убави, насмејани, не ги пренесуваат нивните медиуми, ни нивните медиуми во Република Македонија.